Оваа година во континуитет се зборува за животна средина и за борба против загадување, не само во месеците кога е навистина загадено, туку особено во месеците кога не е. Па така гледаме дека има и поприлично активности од страна на општината во насока на подигање нови зелени површини, рециклирање на отпадот, како што се спомна и овде селекција на отпад во училиштата, едукација на децата од најрана возраст, има и поголем број на проекти преку владата за кои што и општината Карпош аплицира, а се во насока на намалување на загадување. Тоа е промена на системи на грејење на градинки и училишта, за зеленување на дворови на градинки и на училишта и јавни установи, нешто што е компатибилно со она што и општината го работи, пак ќе кажам преку целата година, за да не се доведеме во ситуација да зборуваме за загадување и решение на загадувањето и здрава животна средина само во месеците на загадување. Ние продолжуваме и понатаму како општина, бидејќи, како што претходно беше споменато, сметаме дека е најсоодветно навиките за чување на животната средина да се всадат во главите на нашите најмлади и најмили уште од најрана возраст.